фигурирам што повторно ќе зборуваш за бекстејдж, во еден од претходните прилози зборувавме за гјумлезето, зона традиционално гјумлезе, и видев на гледачев дека ќе продолжиме со такви прилози, нешто што е специфично за овој крај и нешто кое што може само да го пробаат во острова, но оној прав традиционален начин. Овој пат станува збор за јагула, или за риба која што овдека се подготвува, а на начинот на кој што се подготвува, ти ќе ме кажеш. Да, точно. Го завршивме гјумлезето, така сега сме на веќе специалитети. Кога станува збор од рибен, тука не можам да изоставам очите јагулата. И за начинот на подготовка, и за специфичниот вкус што може да го пробаат дали домашните или странските. Овдека, во острова, растарана хова. Знам дека долго време треба да се подготва, ако не се лажам, 2 часа е времето. Значи треба предходна најава за ова, или луѓе кои што имаат време да чекаат да се направи. Колку ја јадат и какви се реакциите? Па видите, то пред се зависи од самиот гостен гурман. Пред се, ако сакат се направат добро вино од нашето поднебје, се бара, и ние ја нудиме на повеќе начини, или на сама подготовка, заради што пред се јагула, како јагула е многу тешко и мрсна. Затоа е тој начин, на оно што го спомнав, веќе знаеш дека 2 до 2.5 часа му треба добра подготовка, она што викаат старите да кипит. Кои состојки се потребни, на кој начин се приготвува да во острова, колку традицијата е здржана во правењето од некогаш и до ден денес? Види, пак имаме неколку начина подготвува, имаме некој најбаран начин. Ова со лук, макдонос и бело вино. Тие три состојки што ги спомнав, лук, макдонос, бело вино, се тие состојки што најагулата му ја одзема таа мрснотија и ја прави да биде уште повкусна. Али пак, се работат за... Абсолютно. Странци да наручуват повеќе или ние, домашни? Кој повеќе јаде? Видите, и странците веќе почнаја, заради што ја имаме во мени, и почнавме да служиме и на парче, односно, пошто од странците многу пати, да речеме, само еден ке посака да проба, другите се мисла така да процентот е исти, би кажам. Го покажаш ли начинот како се прави или како? Овдека ги имаме со стојките, ова е јагулата. Да, јагулата сега во моментов ние веќе одрана од својата собствена кожа. Внатрешноста од јагулата, односно незината утроба, се помни со макдонос и лук. Па се става во еден земјен сад, традиционален земјен сад, каде што се полева со органски домат, киселина и вода, се затвора земјениот сад, тоа станува да крчкара на 2 сати. И при крај, односно кога веќе би требало да биде послужена, се одскрива тој горен капак за да фати една убава боја, и се додава бело вино за ароматизација. Јас не кажав на време дека сакам да пробам, е сега ќе се чекаме 2.5 часа да се приготви и да пробаме заедно. Секако. Два часа и 14 минути точно броев, помина, морав да броем, значи вредаше да се чека.
со душа чекам да го пробам. Чисто да кажам, сите они кои што сакаат да пробаат убав специалитет да се дојдат овде во острова, покрај убавата природа, има одлична услуга, значи персоналот е прекрасен, морам да го похвалам персоналот кој што е доста љубазен и кој што со странците се снаоѓаат одлично, зборуваат повеќе јазици, комуникативни се, одлично се расположени. Сега како прав домаќин ќе го пробаме овој специалитет и ќе ги поканиме нашите гледачи да се дојдат овде и да пробат. Жално што не можат да го усетат овој мирис кој што јас го чувствувам овдека и белото вино, кажеме бело вино исклучиво се пие со риба. Значи претежно да, добро бело вино, а бели вина имаме од сите винари што можат гостите нормално да си го добијат она што му е најомиленото. Не, не спеслеп не можам, јас ќе замолив и леп да ми донесат. Да, донесат и леп и да пробаме. И сите оние кои што сакат, ебе уште еднаш ке ги поканиме да дојдат овдака. 28 км са од центарот на Охрид, во прекрасен амбиент, прекрасна природа, убава храна, традиционална храна, одлична услуга и да поуживаат од градскиот меташ. Ова многу убаво изгледа. Одличен мирис. Морам јас да... На рома, значи на лука? На лука, да. Уште што? Да, што ја да. Како? Да, мускатот е нешто кое што не е толку кисело, да. Како... А ти ќе пробаш? Ајде заедно сега. Ајде заедно. Ке... Да. Аз кеја густа.